Раководството на фудбалскиот клуб КИТ ГО Пехчево на чело со спонзорот Кирил Гогов реши на четворица свои тренери да им обезбеди стручна надградба и едукација на семинар со стручни фудбалски експерти. Тренерите Трајче Сенев, Ванче Стојанов, Димитар Маџунаров и Никола Кузманов ја сочинуваат тренерската експедиција на фудбалскиот клуб КИТ ГО Пехчево, која го посетува семинарот кој што се одржува во комплексот Царско село во Софија, Република Бугарија. Тие се единствени фудбалски тренери од Македонија кои го посетуваат овој семинар со цел едукација и надградба на тренерското познавање како приоритет за понатамошна успешна работа, а со тоа и постигнување на вредни и врвни резултати на екипата на КИТ ГО Пехчево. Стручни предавачи на овој семинар во Царско село се еминентни фудбалски експерти од Германија, Англија и Бугарија. Инаку тренерите Трајче Сенев, Ванче Стојанов, Димитар Маџунаров и Никола Кузманов со својот професионален однос и стручна работа ја изгради екипата на КИТ ГО Пехчево во стабилна, квалитетна и мощна атрактивна екипа која постигнува извонредни резултати во првенството на Третата фудбалска лига Група Исток. По одиграни 16 кола, тимот на КИТ ГО е на првото место на табелата со вкупно 46 освоени бодови, со 20 бодови предност пред второпласираниот тим на табелата Малеш од Берово кој има 26 бодови. Екипата на КИТ ГО Пехчево направи вистинска фудбалска револуција во афирмацијата на фудбалската игра на Истокот, за што сведочат сѐ поголемите вложувања во Пехчево и кај скоро сите останати екипи за подобрување на условите како за играчите, така и за навивачите, кои фудбалските натпревари ги следат во сѐ поголем број.